Благодарам, претседателе. Мило ми е, почитуван колега, што ги потврдувате ставовите кои што ги кажав. Рековте дека за оваа влада ред, поредок и дисциплина биле приоритет. Зошто над 60%, почитуван колега, кога веќе сте на власт 4-5 години, 60% од населението има недоверба во правосудните органи? Не можете да се носите со фактот дека правда во оваа држава нема. Сакате сето ова да го заобиколите и пред граѓаните да прикажете розова слика. Сликата во правосудството воопшто не е розова, бидејќи само во неколку конкретни случаеви пола од носителите на извршната власт ви се обвинети за кривични дела. Благодарам.